Доаѓам од Македонија со сопствен тим. Одите во Италија, тимови каде што имаат буџети ненормални, каде што имаат логистика огромна, каде што имаат ресурси огромни. Секој возач си има свој физиотерапевт, си има психолог кој што оди на трките. Машинерија една која што е многу тешка во однос на финансии за да издржи. Ние доаѓаме со тим со, не знам, 7, 8, 10 души, колку ми беа во тој период, сопствено возило, сопствени инженери. И се борите против инженери кои што го произвеле тој автомобил и правите подобри времиња од нив и не им е добро. Да. Одите во Италија, ја имам победи на Хунгароринг, во Италија Имола, во Рим на Валелунга, Золдер во Белгија, Нирбургринг, најтешката патека во свет, Нордшлајф, Марче, знаеш што е да победиш, се слуша и македонската химна. Борам против тимови кои што се исклучително јаки во тој спорт и не им е добро. Доаѓа човек од Македонија и ги победува. Знаете што е? Да имате 24 возачи од Италија и македонското знаме да стои прво таму воли, горе. Воли, Воли. Како чир, бра. Гледаат на секој можен начин и да сакаат и да не ќеат, мора да го направат, бидејќи не дозволуваат и треба да сте 150% поспремни од нив, повеќе да ризикувате за да ги победите. Знаеме зашто, за какви држави станува збор, каде што лулката на мотоспортот е во Италија, а вие доминирате таму.